Мултиетничкото основно училиште „Братство“ и оваа година го одбележува муслиманскиот празник Курбан Бајрам на автентичен начин. Училишниот двор изобилуваше со домашни специјалитети изработени од вештите раце на учениците и нивните родители. Денешниов ден во Основното училиште „Братство“, кое што е мултиетничко училиште, се одржува една активност по повод муслиманскиот празник Курбан Бајрам. Ова училиште неколку години по ред организира вакви активности на кои што учениците од муслиманска и христијанска вероисповед се зближуваат и воедно ги учат обичаите, традициите по повод верските празници во нивните семејства. На оваа активност, на овој продажен хепенинг по повод празникот, на кој што се продаваат производи од вештите раце на родителите на учениците, а кои што се традиционална храна за Курбан Бајрам, и претходеше и една друга активност пред два дена во нашето училиште, во соработка со партнер училиштето за меѓуетничка интеграција „Вера Церивери Трена“, на кое што вработените и учениците ја сукаа традиционалната баклава, која што исто така дел од оваа продажна акција. Општина Карпош секогаш поддржува проекти кои ја символизираат меѓуетничката толеранција и соживот. Општина Карпош, како и секогаш, ги поддржува сите празници на сите своји граѓани. Еве, на овој ден денеска, по повод големиот празник Бајрам, сме собрани овде во ово училиште, каде што, нели, учат и живеат граѓани и од христијанска и од муслиманска вероисповест. Уште од најмали нозе сакаме да ги научиме дечињата да живеат заедно, да се почитуваат, да ги почитуваат своите различности. Собраните парични средства ќе бидат наменети за хортикултурно уредување на училишниот двор.